Така, благодарам за најавата. Еве, отец Димитар е во студио 2, оче во пресрет на утрешниот ден Богојавление Водици. Иструмица организира чествување, односно народно кажано фрлање по крстот. Што тоа значи? Колку оваа година имаме учесници, колку младите се заинтересирани за ваквото чествување на Богојавление Водици? Значи, самиот збор Богојавление значи дека Бог се јавил, нели? Или теофанија, оригинално кажано. Тоа Богојавление во Стариот Завет, стариот човек не го знаеше дека Бог е во три лица, а една суштина. И на тоа само, на тој самиот чин, на тоа Богојавление на реката Јордан, се случи да за прв пат луѓето го доживеат она тројство во единица. Што сакам да кажам со тоа? И во Стариот Завет, во првата глава, негде која се ствара човекот, Евангелието, односно Светото Писмо, вели, ај да створиме, не ај да створам, Бог не вика, ај да створам човек по своја прилика, туку ај да створиме. Што значи тоа ај да створиме? Значи, уште во Стариот Завет, иако Старозаветниот човек не ја познавал таа вистина, уште тогаш се кажува дека Бог е во три лица. Но сега таа е друга тема, нели? Нашата црква секоја година, низ цела Македонија и во целиот православен свет, прави манифестација, односно литија се вика тоа, или набожна, набожен пир, како да се каже, набожно собрание, на кое што ние треба да обрнеме внимание повеќе. Имено сега заради приликите, бидејќи да не ви земам од вашето драгоценно време, литијата на или поворката ќе тргне од Свети Кирил од 11 часот утре на Богојавление и на базентот Аквариус треба да видиме во 11:30. Ги молам сите набожни наши христијани да присуствуват на тој чин, но пред се да знаат дека таа драма што се случила на реката Јордан при крштевањето на Исус Христос и сега ќе се случи на базентот наш, Аквариус, така да на тој момент нека си припомнат дека самиот Свети Јован не повикува. Именно како не повикува? Он вели на целиот еврејски народ, покајте се, се приближи Царството Небесно. Ово е мојот возлюбен син, на кого е мојата милост. И тоа наше присуство таму, тоа наше учество во таа набожна церемонија, како да ја кажам, значи е повик од Свети Јован Крстител, така, да го видиме Христос како се крштева и да ја доживееме таа благодатна струја, па макар и дел од секундата, да ја доживееме за да знаеме дека тоа местенце, тоа кругче или тоа квадратче, дека што стојат нашите нозе, во тој момент не стојат на земјата, стојат на небесата. Стојат на реката Јордан, кога Христос се крштева и се јавува Света Тројца. А ние што сме крстени? Од таа благодатна струја, од тај благодатен напор, напив или порив, го имаме сите ние. И тоа кругче во кое што стоеме, значи, ние е благословено во тој момент. Ке се чита Евангелието. Евангелието ке се чита од Марко, Свети Апостол Марко, за да не принесе на, на реката Јордан, која, во моментот кога се крштева сам Христос. И ние сите да си припомниме дека сме една прашинка, едно зрнце од морскиот песок. Так. И во таа, во тој глобален свет, или во таа глобална историја, во тој круг на нашиот живот од 56, 80 години, колку ќе бидеме таму, или колку ни дал Господ, и ние сме една прашинка, односно еден дел од тоа, значи крштевање на Христос, кога евреите отишле на реката Јордан и се крштевале, се потопувале. Зборот баптизо, ќе ве задржам уште малку, зборот баптизо значи нуркам. Кога се нурка, човек може ли нешто да остане суво? Значи, децата ќе се нурнат во крстот, по крстот. И кај нив нема ништо суво. Они ќе измрзнат, ама ќе си ги стоплат душите од кај ќе излезат од водата, затоа што Евангелието ќе се прочита на таа вода, по која што сам Христос ја крстил
во која што сам Христос со своето присуство во водата ја крстил водата. Крстот, фрлајки до фрлањето на крстот, всушност е Христос во него. И таа благодатна моќ, сила на сите деца што ќе се фрлат да им биде од корис и за телесно здравје и за духовно спасение. От они се наши херои кои се фрлат на крстот. Ги спомнувате децата, колку млади луѓе до денеска еве заклучно пројави интерес? До денес се пројавени околу 18 деца. Е сега, нели, вообичаено сите се фрлат, еден ќе го најде, еден ќе го земе. Да се надеваме дека нема да биде пак како... И на самиот крај нема многу да се задржуваме на ово прашање. Вашиот став по однос на фрлањето на покрстот од страна на женски лица? Значи, тоа не е мој став, тоа е став на Источната православна вера и Христова црква, во која што, нели, уште првет Вселенски собор е кажано дека, нели, женските деца се женски, а машките се машки. Женски деца се на многу поголем степен, неголи машките. И сега на храбрите, односно на машките луѓе им предстои, бидејќи според толкувањето, односно според историјатот на светото писмо, че прво е створен мажот, и е земено од неговото ребро и е створена жена. И затоа во еврејскиот закон, во еврејскиот јазик, на маж се вика иш, а на маж, на жена се вика иша. Односно, маж-жена, односно жена, нашиот јазик не е адекватен. Так. Иш, иша, значи маж-жена. Значи, но тоа е сепак друга тема. Превосходно, дошол на свет Адам, односно, так, од кој е земено реброто и станало жена. Значи, он е тој што е глава на нашиот род. Така, ви благодарам што бевте здрави, живи, денеска овдека. Ние продолжуваме понатаму со останатите вести, како што слушнавте и од отец Димитар. Богоявление Водици ќе се чествува и утре во Струмица со почеток од 11 часот и 30 минути во базенот аквариус во градскиот парк.